земјотрес го сте... Председателот на местната заедница, покрај тоа што меѓу првите излегол на терен со цел да ја согледа состојбата во селото, веднаш пријавил во Центарот за управување со кризи. Јуни и земјотресот кој што го погоди селото во 12 часот и 17 минути. Епилогот од овој немил настан покрај вознемиреността на жителите, се и рушевините и големата материјална штета која што ги остави зад себе овој потрес. Граѓаните не паметат ваков земјотрес. Еден час по земјотресот на терен ги затекнав ми представа да ја направи локалната самоуправа. Ногачевски додава дека уште утре градоначалникот ќе донесе решение за формирање на комисија со цел што побрзо да започне истата со својата работа. Инаку покрај во Белчишта земјотресот помали штети предизвика и во другите населени места во Коселската зона, пукнатини на ѕидови, паднати оџаци, има и во Лешани, Велме и па дури во селото Куратица. Силниот земјотрес го осетили и Кечевчани, Дебарчани и Гостиварчани, но и во одредени висококатници во Скопје. Во паника беа и Охридјани, кои што поголем дел од денот го поминаа на улица од страф од нови потреси. Од Охридската полиција информираа дека примиле голем број повици од исплашени граѓани, но немало првично информации за повредени или оштетување. За секој случај тие ги зголемиле уличните патроли. Потресот кој што ги вознемери граѓаните најверојатно се должел на растресеното и